се наоѓаме пред еден од најубавите и најрепрезентативните објекти во Куманово, кој што воедно представува и символ на градот и кој што сведочи за спортскиот дух на Куманово. Објектот Соколана, а кој што поради негрижата на претходната власт беше оставен на забот на времето. Владата предводена од СДСМ го врати овој проект во владение на Општина Куманово, заедно со уште три големи спортски објекти, и тоа спортската сала, градскиот стадион и стрелиштето, со што се отвара можност и локалната самоуправа во соработка со владата да одвои средства за враќање на ликот и целосно обновување на овие култни места значајни за нашиот град, како и целосно ставање на овие објекти во функција на граѓаните. Дополнително, владата на Република Северна Македонија со јавен повик преку Агенцијата за млади и спорт, која е во завршна фаза, обезбеди околу 7,5 милиони денари средства во буџетот на Република Северна Македонија за реконструкција на Соколана со целосно зачувување на незиниот автентичен изглед, при што се предвидува партерно уредување на игралиштето, целосна реконструкција на постоечкото игралиште, теренот за мал фудбал со комплетна реконструкција на трибините, како и уредување на паркинг просторот. Со ова им ги враќаме спортските објекти на кумановки и кумановци и вложуваме во здравјето и спортскиот дух на нашите граѓани. Но не застануваме тука, продолжуваме уште повеќе и уште подобро. Ви благодарам.